Претстава за деца и млади утре премиерно ќе се игра во Штип. Станува збор за авторски проект на Трајче Кацаров, наречен Енци Менци Оделенци. Оваа претстава всушност не враќа назад во времето кога сме биле ученици во основно училиште, кога ѕвоното не будело, кога сме го сакале училишното ѕвоно, кога сме ги добивале сите порази и успеси на љубовен план, кога сме се запознавале со науката, со она што значи егзактна наука, она што значи општествена наука. Тогаш научивме за прв пат која е нашата држава, кој е нашиот главен град. Во претставата играат млади актери, членови на Драмското студио, кои во овој проект дале сѐ од себе и вложиле многу труд. Спремаме во последните два месеци, тоа редовно, скоро секој ден после училиште доаѓавме овде и дававме сѐ од себе за да ја подготвиме претставата и да се претставиме во најдобро светло. Претставата е за секој и за секаде, иако е наменета за деца и млади, таа е атрактивна за сите возрасти. Ова е една интересна претстава која досега не сме ја спремале. Интересна е и за младите, но исто така и за старите, бидејќи со тоа само ќе се потсетат на школските денови и на сите моменти кои ги поминале заедно со своите сокласници. Премиерата е закажана за утре вечер на Сцена 100 во Домот на културата со почеток во 20 часот и 30 минути.